Откако Иванов јасно се изјасни дека него подпишува законот за употреба на јазиците, познавачите на правосудството едногласни. Одлуката на председателот не е желба, туку должност. Се толкувањето на поранешната судика во Европскиот суд за човекови права Мирјана Лазарова Трајковска. Уставниот судја Осман Кадрио со оценка, Иванов веќе еднаш го искористил правото на вето, сега е должен да подпише. Ова нова ситуација која што следи по законот за собрание, и кога ги читате одредбите на законот за собрание, јас ги читам на начин дека тука има обврска која што е врзана со рокот 7 дена. Значи тоа е рокот вакацио легис и тоа е времето во кое што председателот треба да се произнесе. И нагласката на должност укажува на тоа дека ова не е моментот за ставање вето на ваков закон. При фактот дека станува обврска за закон кој е донесен повторно, и при фактот дека председателот на државата го искористи еднаш правото на вето, сега при повторното однесување на законот во кабинетот на председателот, тој е според уставот, според моето мислење, должен да го подпише. Ако не го подпишам, што во тој случај? Па законот за собрание, закон за собрание и уставот и деловникот имат решение за тоа. И двајцата појаснуваат дека сега е на потек Уставниот суд да се произнесе за уставноста на законот за употреба на јазиците, но прво законот треба да излезе во Службен весник. Уставниот судија Кадрију очекува да биде поднесена иницијатива, не сакаше да даде оценка дали законот е уставен за да не преудицирал. Судиката Лазарова Трајковска оценува дека не само од аспект на уставноста, уставен треба да се произнесе и за квалитетот на одредбите на самиот закон. Ако има некоја иницијатива, таа иницијатива ќе биде разгледана строго стручно, професионално, уставно од страна на судот и судот на крајот ќе донесе соодветна одлука. Така да, при фактот дека станува збор за закон кој е донесен... За да може да се даде оценка на законот, тој треба да стигне пред Уставниот суд на Република Македонија. Бидејќи според мене, времето на реакција на Венецијанската комисија во оваа фаза е закаснето. Закони стигаат пред Венецијанската комисија на мислење, кога се во нацрт, во предлог верзија, и тогаш таа може да укаже на пропустите, на слабостите, на неусогласеността со Уставот. Освен Уставниот суд, законот во следниот период ќе го разгледува и Венецијанската комисија. Ако има забелешки, власта најавува дека ќе ги промени.